Штипскиот градоначалник Благој Бочварски денес дебатираше на тема престојниот референдум, заедно со претставници од 26 невладини организации и здруженија на граѓани од Штип. Пред нив Бочварски ги презентираше позитивните работи од договорот со Грција и потенцијалниот влез на земјата во НАТО и ЕУ, по што добил поддршка од сите присутни. Дадоа сите голема поддршка на овој договор кој што е постигнат. Сакам да повторам дека ова е компромисно решение, но ова е и решение кое што пред се и дава шанса на Македонија да оди напред, да се приклучиме кон Европската Унија и НАТО алијансата, да обезбедиме подобар живот за сите наши граѓани, имајќи во предвид дека во изминатите 27 години Македонија тапка во место, граѓаните ни се иселуваат и не можат да обезбедат своја сопствена иднина, иднина на своите деца, што е уште пострашно, голем дел од нив заминуваат со пасоши од странски држави. Поддршката од здруженијата и невладините се базира врз основа на тоа дека договорот со Грција не задира во македонскиот јазик и идентитет. Остануваме Македонци и ќе бидеме Македонци. Нема губење на идентитетот што некој го промовира тоа дека се губи идентитетот. Не, јасно е прецизирано во договорот дека ние сме Македонци и ќе зборуваме македонски. Меѓу останатите придобивки, градоначалникот Бочварски ги спомна и средствата кои ЕУ ги дава за реализација на проекти во Македонија. Во моментов се работи за 90 милиони евра, сума која со влезот во Унијата ќе биде најмалку дупло поголема.